Прашање надвор од темата, вашиот коалициски партнер вчера Таравари се огласи на официјален Facebook статус, каде што побара од органите на партијата да го поддржат за да се приклучат кон албанскиот опозициски блок. Пред неколку дена вие имавте средба со него, како го коментирате или како ја коментирате оваа одлука? Првин, точно е дека имавме средба со господинот Таравари и, како што и соопштивме после средбата, разговаравме за односот во коалицијата, во техничката влада во моментов, меѓутоа и за она што беше направено во текот на изминатата година, бидејќи додека јас ја водев владата, во половина од мандатот имаше министри од Алијанса за Албанците. Разговаравме во однос на тековни активности што се одвиваат во владата, бидејќи ние сме двајца претседатели на политички партии кои имаат своји министри во техничката влада. А што се однесува до динамиката на односите во Алијанса за Албанци, во партијата, не би коментирал, бидејќи сепак се работи за друг политички субјект и тие се, нивните партиски органи, нивните функционери се тие кои што треба да ги дадат одговорите и кои што треба да излезат со ставови. Што ќе се случи ако Алијанса отиде во опозиција? Гледајте, прво, Македонија има изградено високо демократско општество, во кое што демократско општество секоја политичка партија, меѓутоа и секој поединец може слободно да ги носи своите одлуки. Јас сметам дека местото на политичките партии прво е во коалиции со кои што делат исти вредности, не навлегувајќи во тоа кој во која коалиција е како политички субјект, и сѐ уште важи понудата од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, сите оние политички партии, невладини организации, други организации и поединци кои што ја делат визијата за Европска Македонија да ни се приклучат на изборите на 24 април и на 8 мај.